Predstavnici na makedonska dijaspora od Amerika od Čikago i zapadni od Brek i preko nekoliko kompaniji u ime na makedonska dijaspora na četvoricata šampioni na svjetski prvenstva u Atina im organizira prijem svečeno za oko 80 čenovi od klub od koji u Atina, osim što svoja mnogo golem uspeh, tu koji napravija neko kupat ja se intonira makedonska himna srede Grcija. Sedem ja si mojte drugari i ko služam da glavni od nastan, Македонија освои прво место и повеќе златни медали на светското првенство во Грција. Ние навистина многу се радувавме, имаме иницијатива голема и јас бев со надеж голема и подршка за Македонија во цел мое време и во цел мој живот. И така да решиме да организираме оваа приватна забава специјално посветена на децата кои дадоа голем успех за Македонија. Пригодни подароци им поделија на учесниците на светското првенство. За самите деца организирав, ќе има плакети кои се додадат на добитниците на наградите, ќе има некои мали поклони, мислам примени поклони од мене и од моите колеги од фирмата Мак Ауто, кој е собственик Ѓорѓиевски Зоран и од GTZ Експрес, кој е собственик Гоце Божиновски, од мене лично Николче Десковски и од мојот партнер Славчо Стојановски. Првиот човек на Боречката академија вели дека позитивно изненаден од овој чин на нашата дијаспора. Пред се, јас сум изненаден. Знаете, јас очекував повеќе дека ќе бидеме дома пречекани. Бевме пречекани од градоначалникот на Битола. Голема благодарност, господин Владимир Талевски. Меѓутоа, најголемо изненадување ни приредија нашинците во Америка. Поточно, еден од нашинците кој што тоа го слушна таму во Америка и неговите зборови беа дека бев пресреќен кога го слушнав и кога ја слушнав македонската химна и македонското знаме го видов во центарот на Атина, се расплачив. Јас бев сведок на сето тоа и вистина, кога се видовме човекот се расплачи, значи тоа е Никола Десковски, собственик на фирма во Америка, меѓутоа големината не е во она кој што тој го има, големината е во она кој што тој го искажа. Кажа дека вие не знаете што направивте за нашата земја, а ние овде во Америка го почувствуваме малце поинако. Утре во основното училиште Ѓорги Сугарев се организира клубски шампионат со околу 100 учесници во три категории: самоодбрана, демонстрација со оружје и борби. Со ова Боречката академија ги завршува активностите од годишната програма пред летните одмори.